Од денеска во нашиот град се одржуваат две манифестации кои во деновите од викендот ќе соберат броен народ како посетители. Тоа се сајмот на медот и есенскиот панагир, кои традиционално се одржуваат на две познати локации. Кочанскиот есенски панагир на локацијата кај детската градинка во населбата Текешински Лозија, каде што на поголема локација се изложени голем број на тески на кои се продаваат текстилни производи, галантерија, пластика, но и земјоделски производи. Секако за децата се најинтересни и посетени Луна паркот и останатите играчки кои со својата музика и амбиент интересни се и во вечерните часови. Втората манифестација е фестивалот или саамот на медот кој традиционално се одржува во градскиот парк. Место погодно за презентација на пчеларите од повеќе градови на Македонија, кои во текот на викендот ќе направат се да пласираат дел од богатата лепеза на производи од мед. Интересно е што ова година тоа е 15-та јубилејна манифестација. Значи традицијата продолжува и понатаму. Имаме на манифестацијата излагачи од повеќе градови во Македонија, од Битола, од Штип, од Виница, од Прилеп, од Берово, значи генерално стани и од Скопје, значи генерално сите традиционални учесници се присутни овде. Овде може да се видат пчелни производи и сите се квалитетни природни. Цената на медот се движи во од испод 250 не може да најдете за тоа што се работи за чист природен мед. Манифестацијата посветена на медот ќе биде отворена утре во 11 часот со врачување на наградите на неуспешните лични творби посветени на медот, како и со настапот на членовите на фолклорниот ансамбл.